полупразните собранијски клупи утреке се наполната собранијето. Конечно ќе ги усвои 130 закони кои повеќе месеци чекаа кворум за работа. Барем таков е договорот меѓу координаторите на пратеничките групи на опозицијските ВМРО ДПМНЕ и на Алијанса на албанците и Алтернатива Никола Мицевски и Скендер Џепи, кои за прв пат по неколку месеци денеска се појавија на редовната понеделничка средба со председателот на собранието. На овој потек се одлучиле, откако Талат Џафери го повлекол од дневен ред предлогот за онлайн вклучување на пратеници кои отсуствуваат поради COVID-19. Договорено е утре да се гласа и за веќе завршените точки на дневен ред, како и за оние за кои ќе помине дебатата. Во деновите што следат, собранието треба да ги продолжи и за останатите седници, а паралелно веќе се закажани и седници на собраниски комисии. Интерпелациите на министрите што треба да се одржат на барање на опозицијските партии, најверојатно ќе бидат на дневен ред на седница на 23 март. Такви барања има за министрите за правда и за внатрешни работи, Бојан Маричич и Оливер Спасовски, како и за вице-премиерот Лјупчо Николовски. Покрај големиот број на закони кои чекаат на усвојување, 4 седници се почнати, а не се завршени. Повеќе недели пратеници доаѓаа во собранието, земаат дневници и патни трошоци, а не присуствуваа на седниците. Ситуацијата дополнително ја скомплицира и недоразбирањата кои се појавија во пратеничката група на ДУИ, чии пратеници исто така не доаѓаа на седници. Сега се чини и тие проблеми се надминати, пошто во собранието конечно ќе може да биде закажана и нова седница,